Во текот на мај треба да се спроведе првата јавна набавка преку електронска аукција, информираат од Општина Битола. До сега не била спроведена ваква јавна набавка, односно преку електронска аукција, до сега не бил избран најповолен понудувач. Општините, државните институции и други набавувачи кои објавуваат оглас за јавна набавка имаат законска уврска до крајот на оваа година да користат електронска аукција во најмалку 30% од постапките за доделување на договори за јавни набавки. Општина Битола е регистрирана во електронскиот систем за јавни набавки при Бирото за јавни набавки од Скопје преку Министерството за финансии. Имаме обезбедено електронски подписи за градоначалникот и председателот на комисијата за јавни набавки и она законска обврска од 30% од јавните набавки за 2010 година да се објават преку електронска аукција до крајот на годината ние ќе го направиме, веројатно тој процент ќе биде поголем. Според Центарот за граѓански комуникации, јавните набавки се важни затоа што значаен дел од економијата почива врз нив и се одвива преку нив. Ефикасни набавки значат подобри патишта, помодерни училишта, повеќе и подобри болници и воопшто подобри услови на граѓаните. Но за да се реализира сето ова, се трошат пари од буџетот на општините и на државата. Поради тоа, освен принципот на конкурентност, недискриминација, законитост, меѓу позначајните се принципот за транспарентност и отчетност за потрошените пари. Во делот за јавните набавки ние имаме одделение за јавни набавки, значи во делот на секторот за финанси и мислам дека нашето одделение е едно од најдобрите во Македонија. Општина Битола беше број еден во транспарентност. Во тој дел се офаќа и делот за јавните набавки. Според измените на Законот за јавни набавки, ако од 1 јануари оваа година електронската аукција треба да се користи во 30% од постапките за јавни набавки, во 2011 година тој процент изнесува 50, а во 2012 година постапките за јавни набавки 100% треба да се спроведат преку електронска аукција, во која е елиминиран човечкиот фактор.